Од 1 мај започнаа уписите за нови првоодделенци во кочанските основни училишта. Според информациите од МВР, годинава има слободни места за упис на нови 425 првачиња. Меѓутоа, искуствата од претходните години покажале дека годишно се запишуваат околу 300 нови ученика, изјави денеска Голубинка Георгиева од Одделението за јавни дејности во општина Кочани. Според Законот за основно образование, член 46, учениците се запишуваат во училиште, се запишуваат од 1 мај до 31 мај секоја година. Оваа година треба да бидат запишани учениците кои што се родени во 2012 година. Меѓутоа, можност за запишување имаат и учениците кои што се родени во јануари 2013 година, доколку нивните родители сметаат дека децата им се стасани за училиште, дека имаат можност пред време да бидат запишани, меѓутоа ќе мора да се јават сами во училиштата, да бидат оценети од педагошко-психолошката служба и доколку сите се согласни на тоа, ќе можат да бидат запишани во училиште. Оваа година, според регистерот кој што го има МВР за општина Кочани, има околу 425 можности за запишување на учениците, меѓутоа праксата покажува, како и досега, дека голем дел од тие ученици не се наоѓаат во општина Кочани и очекуваме да бидат запишани околу 300 ученици. Уписите ќе траат до 31 мај, а оние родители кои не добиле покани од училиштето да се јават во најблиското училиште и да ги поднесат потребните документи за упис во прво одделение. Инаку годинава ќе се запишат дечињата родени 2012 година.